Струмица и трапезата на Македонија. Нашите вредни земјоделци, хранители на државата, но и на регионот и Европа, заслужуваат и повеќе и подобро. Затоа донесовме нови закони за поддршка на земјоделието. За прв пат во современа Македонија доделуваме реални субвенции, помагаме во купувањето на механизација и други современи алати и земјоделски машини. Општина Струмица доби и земјоделски факултет. Но не застануваме тука. За нашите земјоделци ќе реализираме проекти за изградба на агроберза и агросајм. Затоа што знаеме дека само добро платениот труд е сладок труд. Затоа што знаеме дека само добро промовираниот производ е платен производ. И затоа што знаеме дека Струмица заслужува да биде општина на сите. Васил Пишев за Струмица. Избери дела. Македонија се сака со дела.